Али слушнахте за вчерашните лажни дојави за пулките во средните училишта? Да ви кажам, право македонски телевизии не гледа. Нема да ме свати погрешно, ради што знам, многу ми се морбидни. Нема ден да нема нешто. Ете, велите бомби, не, дојави за бомби. Едноставно, си гледам мојата работа, дефинитивно. И малку бегам од тие травматични работи. Па не знам, ја поише предпоставам дека е политичка игра. Баш и самата помисла која слушнав кој гимназија едно друго, ми дојде идејата зошто немаше во некој, окей, што е мешана средина, малце така ми отиде паметот. Не знам за колку е точно, ама тоа. Дали се чувствувате безбедни? Не, не. Зошто? Па ајбе, имам внуци, ја првата помисла, веднаш ме фати паника, и звонам на керка ми, она не дозволи ни да ја поставам прашање. Мамо, добри ти се внуците. И толку. Не знам така. А што мислите, дали, еве, ова не е прва дојава за бомба, имавме дојави за бомби во ЈСП, каде што исто така има многу луѓе. А, вака како што е ситуација во нашава земја, постои реална опасност нешто такво да се случи, а не само ова? Па, повеќе мислам дека е као предупредување некое. Оти гледате и системиве компјутерски паѓаат, ништо не е тоа случајно, али као мислам дека ни претоти. Да се осеќаме, знаете, покорен народ е кога е исплашен. Не супер. Дали слушнавте за вчерашните дојави за бомби во училиштето? Слушнав. Што мислите, од каде тоа ја? Кој е организатор на тоа? А што да ме тоа? Организатор. Не можеш да кажеш кој е организатор. Си прави некој што ја байрам на памет. Ништо друго. Не можеш да ништо да кажеш. Што си кажеш? Кој е организатор? Зошто мислите, зошто тоа се случува? Еве, не е прв пат, имаше и во ЈСП дојава исто така за бомба. Абе, како да кажам? Абе, некој ръчка некој работи, што не се... И политики е смешени се тука, и све е смешено. Да се закашкаат народов меѓу себе. И македонци, и албанци, и со ова... Што треба да отворат ова уставов едно друго? Има све политика е врзана тука, све е врзано. Дали се чувствувате безбедни себе со ова што се случува? Па си има овластени лица, си го бркаат работа. Безбедни су, зашто да не се чувствува безбедни што? Секој си ја врши својата работа, треба да сме безбедни. Што да кажам? Непријатно, непотребно и безобразно. Да деца, дојави такви, да се вознемирува јавноста со тоа, а во момент кога на друго место се случува вечерта еден убав настав. Значи, не знам дали е поврзано, дали е со намера, меѓутоа како и да е, непристојно. Дали вие се чувствувате безбедни во нашата земја со оглед на целата ситуација што се случува? Моите години, да. Тоа е. Исто, исто. Исто се трудиме сите колку што можеме и се надевам дека повеќето граѓани наши, на оваа наша убава земја, ќе се потруда да бидат сите безбедни. Нивните деца, нивните внуци, самите они, семејствата нивни. Посакувам на сите се најубаво. Дали разбравте за вчерашните дојави за бомби во училиштето? Да, на вести кажа. А што мислите, од кого доаѓаат? Не знам. Тоа не може ништо да ви кажам. Се чувствувате безбедни? Па, ништо не, тоа доби одговорам.